Променливите временски услови годинава, за разлика од лани, не го попречија навремениот почеток на традиционалниот Петровденски турнир во мал фудбал. Одзивот и овој пат беше одличен и се пријавија 15 екипи, а натпреварите во четири групи се играат на спортското игралиште кај Гимназијата во Кочани. Организатор е локалната самоуправа, а поддршка и помош во организацијата на турнирот дава Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани. Пред почетокот на првиот натпревар, што се одигра во понеделникот вечерта, учесниците и гостите на Петровденскиот турнир ги поздрави градоначалникот Николчо Илиев, при што им посака спортска среќа и фер-плеј игра. Драго ми е што повторно сме заедно на 18-тиот по ред турнир во мал фудбал, организиран по повод престојниот празник на градот Кочани, Петровден, по кој е и наречен турнирот Петровденски. Општина Кочани е организатор и оваа година на овој турнир, а секако целокупната организација е доверена на Општинскиот фудбалски сојуз од Кочани. Повикувам на фер спортско натпреварување, судење и навивање. Само така ќе ја постигнеме единствената цел за која сме тука, а тоа е сите да бидеме победници. На сите вас, учесниците во турнирот, спортисти, ви посакувам многу среќа и многу успеси. Нека победит најдобрите, а на публиката посакувам да уживат во надмудрувањето на овие учесници на турнирот. Ви посакувам многу среќа и многу успеси. Во првиот круг од натпреварите на Петровденскиот турнир беа постигнати следните резултати: Клариса кај Мицката 7:0, Кофи Хаус Фабијан 1:1 и Генекс Паневски Сити Кафе 0:4. Во вториот круг од турнирот се среќаваат Деликатес Пијаца, Ливада Гушков и Балкан Лукс Интертекс. Слободна е екипата на Мегаспорт.